Денеска се стретнуваме на улица Македонија и веднаш би ве прашала дали е ова ваше омилено место за шетање кога немате обврски? Па ова е местото од моето мало, бидејќи на 200-300 метри сум живеела овде и се разбира секој ден сум врвела. Кандидатите за председател на Македонија, знаеме дека протоколите за движење на председателите се малку построги, ќе ви недостасували тоа слободно шетање по улица Македонија и другите скопски мала, доколку седнете на председателската фотеља? Многу, дури и сега ми пречи и гледам колку што е можно да го избегнам. Професорката Гордана Силјановска Давкова, не верувам дека има некој кој што не ја познава и не слушнал за неа. Меѓутоа, она што исто така веруваме дека малкумина од нашите гледачи ја знаат приватно и знаат кои се незините омилени места за рекреација, кое е незиното хоби, како го поминува времето, што ја прави среќна, а за сите овие работи денеска ќе позборуваме со неа. Професорке, ви благодарам најпрво што се согласивте на ова интервју. Јас ви благодарам што ми предложивте. Спомени од раната младост и носталгија по местата кои повеќе не постојат и разбуди на професорката Гордана Силјановска Давкова, разговорот во кој се обидовме да дознаеме која е таа приватно. Вели, била немирно, но педантно дете и играла на улица со другарите, а честопати одела и на градската плажа. Многу места ми недостигаат. Нашиот детски живот беше на улица безбеден. Немаше сообраќај. Во моето најрано детство, дури на крајот се појавија телевизори, коли и така натамо. Можете да го замислите Скопје. Некои слики ми се врежале. Да речеме, слика што никогаш нема да ја избришам од најраното детство, значи пред земјотресот. Одењето на плажа на Вардар. Обично имаше некоја жена, домакинка во малото, јас ја паметам тетка Рада, која беше посветена на децата, три деца имаше и ќе не собереше сите. И одевме некаде на некоја плажа, првата плажа беше кај Опатија, така и се викаше. Со лепчињата намачкани, со ајвар или со джем, седевме надвор. Одевме по дворовите некогаш, не знам дали да кажам, дали да крадеме, јас во тоа не учествував, меѓутоа ми дава крушки или јаболки, бидејќи беа преполни со овошки, со цвекиња. Бевте ли послушно дете? Не. Само ако се споредам пак со брат ми и сестра ми, тогаш јас за нив сум била послушна. Каде научивте убаво да играте? Каде научив? Во улицата, мојата сестра беше најдобрата танчерка, особено рок-н-рол и твист, и кога правеа родендени или забави и кај нас, јас, ако мала, ќе се вмешав. Иста така и со брат ми, но тоа многу го нервираше, 4 години е постар од мене, и стално ми викаше, виднаш да си одиш дома во гимназија, тоа ми донесе голем углед, зошто бидејќи ќе велеа дека, па види, покрај сите битки, тај не е бубалица. Одлично игра. Одевме со ролшуи на школо, па не караа, ма носевме патики, а јас бев во седмо и восмо оделение, првенка, прва во Скопје во ролшуи. За неа децата се најважниот дел од животот. Вели, воопшто не било тешко да се направи баланс помеѓу кариерата и семејството. Не, не беше тешко. Се се учи. Љубов се учи со вежбање. Знаење се учи со вежбање. Околу децата, тие се најважниот дел од животот. Јас понекогаш, не понекогаш, честопати на студентите им велам, ако е политиката уметност на можното, бракот е или заедницата, заедничка, е уметност на неможното. Но вреди да пробате да бидете врвни уметници во таа област. И јас никогаш не сум ја жртвувала. Не сум си го жртвувала семејството за децата, особено говорам кога биле многу мали. Не, сум жртвувала одење во Соединетите Американски Држави. Обожава да пазари, но се плаши дека функцијата председател на државата нема да ѝ дозволи самостојно одење помеѓу тезгите.
Готвам, знам да готвам, во моментов признавам, не готвам, не можам. Мојот сопруг тоа го прави и тој во главном се грижи за нашата внука Роса и затоа Роса почна да прашува повеќе каде е дедо. А порано, кога ќе одев, викаше, немој да одиш на работа, сакам да се бкаме. Сега и беше роден ден. Колку години? На 4 наполни години, минатата недела. Не можам да ви опишам колку бев тажна, што не присуствував. Бев на митинг, кога се вратив, ме чекаше и ми вели, ќе ти дам да си играш со моите подарци. Ете, тоа се тие дилеми, но јас сум убедена дека ќе бидат горди на мене. За прв пат со јавноста, сподели и како се концентрира пред говорите на митинзите. Немам време за йога, само понекогаш пред да настапам на бината. Знам да се концентрирам со медитација, да, тоа никој не го забележува. На странските гости обично им ги покажува природните убавини и локалитети, со кои, како што вели таа, сите треба да се гордееме. А се разбира дека, мислам, воитнина, дека или председателот, председателката, може би требало и средбите со нив да не ги одржува само тука во Скопје, туку некогаш во Битола, некогаш во Охрид, некогаш во Крушево, кога се во Скопје, најчесто во Старата Чаршија, се разбира во Старата Чаршија задолжително во Црквата Свети Спас, од издивот им го одзема дрворезот, а таму е и гробот на Гоце Делчев. Се разбира исто така, сакам до Свети Пантелеймон, некој од нив, нема да верувате, еве колеги мои од Италија кога дојдоа, точно бара да одат во Свети Пантелеймон со образложение дека почетокот на Ренесансата или предиграта за Ренесансата е токму во Свети Пантелеймон, во оплакувањето на Христоса, каде што за прв пат чувства се гледаат на ликот на Марија. Најблиското семејство ја поддржува во кандидатурата за председател, иако лично тие не ја сакаат политиката, ниту пак сакаат да се појавуваат во кампањата. И мојот сопруг, како и сопругот на Ангела Меркел, вака вели, ти може да се занимаваш со ова, ама те молам да не оставиш нас на мир.